Добриот туризам не го прават само природните убавини, спомениците, хотелите и рестораните. Потребно е многу повеќе од тоа. Потребни се луѓе кои ќе знаат како сето тоа да им го направат привлечно, удобно и интересно на гостите. Добри домакини со природна насмевка и вродена љубезност. Услужливи гостители за кои различните вкусови се врвен предизвик. Досетливи хотелиери кои со мера ги исполнуваат туристичките желби. Убавата природа веќе ја имаме. По гостопримството нека не паметат. Да се обидеме и сите заедно да кажеме на ваша услуга.